Време е за рецепт на денот и се разбира во нашата кујна, каде што секојдневно подготвуваме интересни оброци, интересни десерти и интересни рецепти кои што треба да се ги запишувате. За оние кои што не успевате тоа да го направите, можете и денеска внимателно да одгледате. И ако ви се бенди со она што ќе го сработиме, оној десерт, убава торта, ќе можете да си ја најдете меѓу сите куп рецепти кои што се веќе достапни на нашиот YouTube канал и се разбира да детално да видите како овде подготовката, нормално и да зирнете што се несо до состојките. Состојките на маса денеска, а и нашата веќе редовна гостинка овде присутна. Покрај масата, да. Покрај масата. Со состојките и ја. Малку подостарена, не дека и се приметува, но дека, нели, денеска и е роден ден. Па нека е среќен. Е, благодарам. Направи си ја тортата, па со неа ќе дуваме свеќи. Може ли така? Е, можеш ли подобро да се погоди? Славеничката да си ја направи тортата, да не почасти. Да си донесе свеќи. И да си дувне со свеќите. И готово се, како што треба. Снеже Велков, добро ми дојде. Добре, те најдов. Роденденот беше на 5 март, меѓутоа од 5 март натака цел месец март ми е славје, затоа што е таков месец, женски месец, така да може слободно да се честита секој ден. А ти кога си фатиш од 5 март, 8 март. Па да, и така натаму, и нели вчера беше прочка, така да им простив на тие кои што не ми честитале на денот, па може од сега така да се е супер кога станува збор за убави работи, значи секој ден е добар за убави работи. Да, те плашат годините? Па не ме плашат, генерално онака малце ми е чудно што морам сега четворка нели пред да ставам, меѓутоа викаат дека се некако втори 20-ти, меѓутоа ја не би се сложила со тоа затоа што мислам дека секоја сите години си носат свои убавини, свои одговорности, свои обврски, така да еве со овие 40-ти не би да се навраќам на 20-тите затоа што тие ги завршив, 30-тите исто така, сега во 40-ка се надевам дека ќе земам залет и онака баш јако ќе терам. Со повеќе докај... памет во глава се вика тоа. Да, 20-ка, докај... не ја спомнувај, таму нема памет. Пола таму памет нема, нема памет, да, да. Има брзи одлуки, да. Има експериментирање, има забава, има журки, слаба одговорност, нешто, али и тие се многу баш. А сега има само одговорност? Па одговорност, обврски, значи искуство, некаква веќе изградена слика во околината која што се трудам нели да ја задржам. Ми беше интересно нели кога ми пиша пораката, кога ми ја пиша, мене ми беше роденден, на пример, си мислам викам ја сега да имам 20 години, вака само ќе ја видев и ќе изигнорирав, пошто нели ја имам 20 години, ништо не ми е битно, роденден ми е сега, пак и ти одговарам, да, ти, меѓутоа да. Поради тоа што имам 40 години и веќе си ја сносам и одговорноста и знам нели како да се однесувам и со околината, веднаш ќе одговори затоа што мислам дека тежината на годините тоа си го носи да. Со себе. Значат и честитките и одговорите. Да, да, да. Секако. Секогаш значи се трудам на сите да им одговорам затоа што оној кој што одвоил малку време за мене за да ми напише, заслужува значи да му кажам барем едно благодарам. Така да на сите на кои што досега не им одговорив, ќе им пишам, а се трудев да пишувам, така да. Да, на гостување тука е, одговорив сега. Тука е да знаете сега, и на сите за честитки. Да. И гледаш дека иако е роденден мора да се работи, мора значи да се продолжи животот и така. Така е, да, така. Да, за разлика од 20 кога е роденден, се сосопира роденден. Све стој роденден ми е, значи не ме чепкајте. Така тоа е, да тоа. Се вратиме на храната. Да се вратиме. Односно, почитувани гледачи, секогаш кога е снеже тука, она што ќе го прокоментира мојата колешка Ивана, ќе рече повторно нешто благо. Може ли снеже некогаш нешто солено, тоа за друг пат ќе го оставиме. Благ ми е живото, благо да бирам. А ја она што ќе го прокоментираме дека секогаш имате инспиративни рецепти, рецепти кои што на вистина ќе си го најдат во вашето секојдневие, кои што ќе бидат приготвени и ќе ги готвите постојано затоа што се трудиш, Бога ми, да одбереш убави рецепти, корисни, брзи, здрави. Брзо, лесно, едноставно, тоа ми е во суштина тоа некое мото кое што ми е во кујната, затоа што не мислам дека кујната треба да биде место каде што ќе се измачи доматинката, каде што ќе се измалтретира, каде што ќе се испоти, каде после на крајот дури и онака ќе рече ајде само да изедете, доста е толку се изнамачи. Па добро, ама изелник е убаво да се направи. Ти зборуваш за зелникот, пошто тоа е така најмачен. Не е многу мачен зелникот, значи има други работи кои што па еден фил, па го ставаш да се пече, па го де требало маргарино да се измоти, де требало такви некои. Значи тоа е тешко, па го сечеш, па го правиш, па од ваму, од таму. Не. Добро. Идеме на брзо, лесно, едноставно. Никога сме брзо, лесно, едноставно. Спомена во најавата, но ајде се и официјално кога си веќе тука, рецепт кој што верувам ќе ви биде многу, многу интересен. Затоа што
На сите кои што го видоа на твојот Инстаграм профил, верувам дека им беше интересен, а посебно јас кога видов, си го закажав подготвувањето и викам, Снеже, оваа торта мора да приготвиме во емисија и така и ќе биде денеска. 4 состојки торта со 4 состојки која што ние само за вас ја нарековме Милина торта. Да. Официјално кумот Милина. Е Милина. Чека да ги ставиме сега четирите состојки, чисто да знаат кои се гледа. Ајде. Чека вака. Еве ги четирите состојки, значи вака. Се имаме и тазе банани, малку како подскапанки банани, ама Снежа секогаш ги употребува овие подскапанки, зошто биле поблаги и поубави за тортата. Да, поблаги се и поубави. Сакаш ти. Овие се значи четирите основни состојки, значи тоа се овесни снегулки, гледате да бидат што е можно поситни. Ова е веганското маскарпоне, ова се бананите и ова е какаото. Значи тоа е основата. После тоа преливаме со топено чоколадо, меѓутоа тоа е нели за декорација топеното чоколадо, мандаринчиња и се останато. Можеме да почнеме, значи, прво идеме со бананите. Еве, овие нека бидат тука да се сликаат, пошто се убави. Овие други веќе ги употребиме. Значи, не се расипани, немојте да мислите гледате. Не расипани, него така непривлечни за око. Епа, надвор изглед бара, гледаш внатре каква е, она убава си. Ама и поблаги, поубави за благо, така. Да, поубави. Значи, причина плус да се прават рецепта да со оние банани кои се подостанат. Е, така, значи никако немојте да ги фрлате бананите, дури постои можност нели ваквите банани. Иве вака ќе ги изљупите, ќе си ги ставите во кесичка, во замрзивач и можете да си правите со нив и сладолет. Па ние ги слушаме твоите совети, Снежа, ние дури во смути са вајле ваква банана не употребуваме, ова ние за следната недела. Не знам кај знаеш. Ние вакви банани употребуваме. Е сега, пошто се помалечки, аз ке ставам три, инако во самиот рецепт се две, да знаете. Ева ваа малце почнала и да се... Ке ставам три, значи само заради тоа што се помалечки, иначе две се доволно, значи ете ги бананчињата. Ама и нека има, ние се нека има бре, нека биде така. Многу луѓе во телевизија башковати роденденска торта за вотелна. Ела сама на преси торта, значи овдека грамажата вика 250, значи отприлика половина ке ставам. Ете вака и сега пати да мутиш, пошто нели нема надлежен кабел. Да. Ќе брмчиш пак. Добро, ова да го. Да, трмни го тоа, да. Ете така. Тука сме. Чеки се. Ти збори си. Случана си, случана. А, добро, добро. Па веќе си како дома да ти кажеш. Готов. И сега се миксаторија. Да. Пак ќе кажам, го потребуваме рачниот миксер, тргни го тоа слободно. Затоа што поубава ќе ја направи самата смеса, ќе биде потечна. Нормално, доколку немате, можете да ставите и во блендер, меѓутоа препорачувам ваков заради самата конзистенција. Иначе, ово е толку сар, си го донесов од дома. Значи, уште од првиот син, кога се роди, мама му правеше кашички, а сега синов има 15 години. Така да, што да ви кажам. И многу историја и многу каши има направено. А, добро, си има приказна во себе. Да. Ама и се што е постаро, некако повеќе трае во ово ново време. Да, да, може сите се... Така е, во право, си гледаш, постаро, све што е постаро трае подолго и работите се по права, да сега некако све е онака, дај на брзинка, и бракови, и врски, и пријателства, знај, и све по... А морав така да го врзам, ама стварно и пријателствата, и тоа го башко коментирав со моите пријатели, пошто нели вчера беше и прочка, и од типот, нели, дај, прости ми, простено нека тие. Добро е да си постои празникот, меѓутоа, проштевањето е нешто многу, многу повеќе. Тема работа, најубавите... ако чекаме прочка. Да, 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 ама најубавите простувања, тие се случуваат тивко и не се така јавно искажани и затоа ја не би да се бара прочка, него таа се случува. Таму каде што треба да се случи, таа ќе се случи. Така е. Значи, и не се ни спомнува, например, ја му простив, кога ја више ќе кажам, ја сум му простила, нека тера сеа, не сум му простила, да знаете, затоа што се уште ме боли. Така да тоа е тоа. Додавам, значи, две, три лажици какао. Еве вака. Ќе пробам да го измешам, ако не пак ќе се навратиме на... Е, и ова е само по себе и ова е вкусно, да знаете. Ќе пробам, ќе му додадам уште едно, затоа што, во зависност од бојата на какаото, нели, имам кажано, едното е малце по-мрсничко, да речеме. Во себе се одржи повеќе путер, а другово е по-посно. Добре. И ова можеш да го пробаш. Знаеш колку е вкусно. Ова можете дури вака само да си го јадете. Еве го. Како ако се замрзне ќе биде сладолет, а вака може да изгледа како некој како го викаат тоа чоколаден мус или топло чоколадо на некој начин. Добро, ама ако пробаме сите, нема да остане. Ќе пробаш да малце да пробаш само, чекај. Не, нема проблем, ја да пробам. Чекај да пробам. Ја, ако не ти е благо, сакаш да можам. Да остане малку и за рецептот. Одлично, ако не ти е благо, секогаш може да се додаде или агаве
сироп или малку мед. Сакаш да додадам малце? Малце ќе додадам. Види го. Не мене, па не ми е вкусно. Не, фино е. Не е толку... има блажина. Еве, ќе додадеме малце. Ајде, да додади. Ајде. Да се заблажеме. Дробиоциција, така е. Ставај. Чеки сега ќе пробаме. Значи, не мора, не, ама може. Па ќе пробам не, да видам. Не, ти реков, дека нема да остане за тортата. Па не си го изедаме. Се е по-благо. Значи, тоа е тоа. Ти верувам, пошто ја, ако пробам, ќе немам. Не. Значи, ставивме што ставивме. Сега треба да ставиме 300 грама овесни снеголки. Не ни собираше во една чинија, па муравме во две. Да, јас се убедував, ајде, сега ќе откриеме. Ајде, јас сум кривиот. Те убедував дека ќе собере 300 грама во едно чинивче, па не собра, па не собра, па ете уште. Значи 300 грама овесни снеголки. Треба нешто да ги мелеме претходно, не, вакви. Не ги мелиме, баш вакви. Да. Добро. Ете. Значи со лажица убаво. Да разиграат во садот. Заедно со претходната смеса. Ете. Да се соединат, што би рекли. Ага. Ако ти избори, збори. И сега, значи ева вака би требало да изгледа. Ако ви е потемно какаото, ќе биде малце потемно, нели? Во нашиот случај испадна така некое. Посветло кафено. Еве. Добро. Значи ова ќе ни биде кората. Гледате? Тоа е тоа. И сега имаме мало калапче, еве го калапчето. Сега, прилика е колку мојата шака, да речеме. И не значи дека малец... сега си го купила, него така треба да не, биде поставено. Не, треба да биде поставено, да, со фолија. Доколку нема, не сакате со фолија, во тој случај можете да го намачкате со или со кокосово масло. Меѓутоа, за полесно да ви се одлепи, добро е да се ставите фолија. Фолијата, еве како сум ја направила, значи не е ништо чудно. Еве вака и вака, целото е за витка. Значи ништо страшно, а вие се одлични. А не можам да намачкам, мора кокосово масло. Па добро, сега ние веганите, нели? Тоа го правиме така, ама можеш и со зејтин, можеш во ова да додадеш наместо маскарпоне, можеш да додадеш и она... Сакав некоја крпа да земам, ама добро. Можеш да додадеш и она нормално кое што е маскарпоне, меѓутоа во тој случај не би станувало збор за веганска варијанта и не би станувало збор за посен рецепт, така да се може да се направи некаква си варијација. А во време на пост, намерно го одбравме и овој рецепт, меѓу сите оние кои што ќе ги приготвуваме оваа недела. Идеме напола сега. Одиме. Напола. Пола. Пола. Добро. Ќе пробаме. Да видиме колку е пола. Ете така. Сега значи би требало тоа да отстои малце во фрижидер, малце да се стигне. Јас не знам колку ќе имаме време да го оставиме, ама можеме да го покажеме како ќе изгледа, па да се јаде на пример малце покасно. На пример за тие во вести што се на кај 3 сати. Тешко да не може да се спреми. Ние не ги ставаме во фрижидер. Ние не така се јадеме. Да. Ние се јадеме со лажи. Не стига да дојде до фрижидерот. Добро. Сум така слушнала. Така ќе биде со овој рецепт. Сум слушнала, имам чуено, а имам и видено, Бога ми, да. И престилката не си јадеме. Тоа значи дека е убаво се што приготвуваме, затоа што се си конзумираме и јадеме. Одлично, тоа е тоа, сега зимаме. Сега ќе искористиме од овие здравите банани. Ова можеш да го тргнеш. Да, ова нека пустие малце. Изнеси го на снегот да се излади. Носи го малце. И врати го за петија. Да, да го ставим кога се вратим. Значи, што ни во Скопје се враќам, гледам снег. Викам тоа за снежа, снего да ми чисти за роден. Баш. Значи, бананчево, добро е. Овие не знам дали ги... Кунциве ми нереално ми сметаат. Не се јадат, ама ми не ми сметаат. Ништо не се фрла од бананата, што ти сметаат? Па така никако, која ќе се задеси во тортава, не е убав. И сега сечаме на тенкички. Ќе се потрудиме да бидат идентични, затоа што... А зашо мора тенки? Па тенки. Ке ги наредиме вака, ама јас ке се потрудам за да биде за да искористиме една, да, за да искористиме една банана, а плюс да не биде нели премногу одвоена едно од другиот слој. Значи ке бидат тенкички, па ке биде како да се спојат. Би требало да бидат идентични за да биде се рамно, нели, ако ја ги сечам едно подебело, едно потенко, отиде работата неравно. Чеки тоа вака викаат, тоа куварите вака требало ми, не ми иде така. Не сум научила никогаш да сечкам како што треба, ама битно е да успе работа. Лиле! Не, добро ти, добро. Што да дигнам режија, уште него две бананчиња има самостојано, нема што да се види. Еве, држи ти.
Ti da, drži jake redam, eto tak. Dobro, da. Za da se gleda. Ti na kogo mu prosti? Prostevaš ili na nekogo? Ili čekaš da ti prostat? Hm? E, vidi, ja su tije što trebaš da si prostam, prostano mi je što prepročka. Proštevaš li na ovakvi torti? A na ovakvo blago ne proštela me. Tako što formalno je samo, neli. Јавување токо по возрастните во семејството, чисто, нели, со портокалче. А, така, да. А, со амкање јајце, тоа знам татко ми тоа го прави. Што се кому треба да се прости, тама работа ако чекаме прочка. Е, да. А и не, има некој на кој што за жал и да сме им простиле, остануваат далеко у нашите животи. Кој што и прочка не им помага? Не им помага, па не им помага. Шо да правиме се? Како беше тоа? Не би да ти сметам, додека ме игнорираш. Но кога си веќе со годините? И со годините, кругот на пријатели... Е, па затоа е многу битно верувам, да си ги чуваш пријатели. Верувам, се согласиш се намалува. Да, да, да. И затоа е битно оние кои што ти се околу, да си ги чуваш, да ги почитуваш. И пријатели, и близки, и соработници, оти, па нема време да градиш цврсти пријателства. Леле, многу тенко сум го исечкал или бананата е многу голема. Па гледај, ми стигне и за втор слој. Мишо, ти ова можеш да дојадеш, ако. Имаме татко. Не се фрла, не се фрла, да, не се захири. Да, да. Татко ми кај нас, која бевме мали, све дојадуваше и стално го вика празна вреќа тато, пошто све може да собер. Не, ова не ти беше добра идеја, само можете да го пробате и може така да се јаде, затоа што пола децата ќе им ги изедат дома додека ги прават. Не, не, децата, избркај надво децата, за да јадеш торта. Така да, по-добро да не е. Ше малце ќе ги подполниме овие дупчињава. Нека биде бре богато да се знае која куќа. Нека има така, која куќа посно јаде. Да, како беше која куќа мрси. Да, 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 ама сега во склопно посне, да не е пригодни да бидеме. Добро, видовте? Видовте. Сири, да. Добро, идеме сега на вториот слој. Исто како и првиот се нанесува над... Се подстврднало, што е добра опција. Може би ќе може да ни се... Може би ќе можеме да го исечкаме. Не знам. Пробам. Да бидеме внимателни, да не се измести. Нека стигне за свеќа, па другото не е проблем. Да знаем, бре, дека волку честитки и дување свеќе ќе имам ја порано, ќе напуни 40, ќе излажев. Да, да. Чудно е како ја на времето мислев, леле, леле, 40 години, боже ова старава, шо се дотерала, шо се облекла, шо излегла у кафич на 40 години сега? Сега си прва. А што се несе до славењето, ајде роденденот, нели спомена дека си го прославуваш и видовме на твојот Инстаграм. А 8 март? Сега како 40 годишна жена? Е, вака сега, исто и за тоа имав, да речеме, погрешен впечаток, јас ке речам, како мала, нели? Цело време ми беше она леле, леле, каде се, а титкиве се собрале, ваму, таму, не сакам 8 март. Сега, у суштина, кога сум мајка, кога сум супруга, сваќам дека тој еден ден на жените многу им значи. Без разлика колку и да го хейтат, па и самите жени, мислам дека многу значи, дека треба да се прославува и дека треба да се одбележува. И се радувам и на децата кога им носат подароци на учителките. Жал ми е што сега не знам никакво правило има, па мајките одбираат подароци. Значи, доволно е детинцето, шо ќе посака тоа да ѝ така даде на учителката. Така да, нека се слави само. Нека се слави. Ајде го. Се малце, малце утре да ќе биде весело, ќе биде весело. А како? Мосно мартовско. И убаво ми е кога ги гледам растрчани сопрузи и сите си звекиња купува. Значи, весела градот, така да, слободно нека си тера, не го хейтам 8 март, иако, како што ви кажав предходно, бе многу против. Кава, што е сега па 8 март? Вреди да се одбележи. Мислиш дека можеме да го отвориме? Чекај да пробам. А чоколадото после? Па да, ќе го ставиме после за да се... Чекај да пробам. Еве овде, овде. Ако, само да пробам јас прво. Момент на вистината. Момент на вистината или ќе не успе, или дечки. Ќе го носиме по надвор, стои. Ли, а да пуштите реклами ако се зезне? Не знам дали имаме резерва торта по телевизија. Ли, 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 ли. Ти се, ти. Та на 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 а не сме до нешто. Е, добро, дека го свртиме тоа малко. Еве! Добро е, одлично. Успе, нека стои тоа до дола, за да не го тргаме. Ете вака и сега топиното чоколада, значи си го правите на начин на кој што вие го правите. Значи обично, или се додава една лажица масло, во случајов кокосово, две или три лажици млеко и црно чоколадо. Еве го црно
čokolada, nije da istupisme pred vreme, pa si ga jas ke sipam. I ovo je dobar moment na vistina, da vidi. Da. Така, уште малце. Каде ми ова? Ова со ова јас јадем. Не бива. По хаслап стандарди, како и тоа нешто, како и тоа стандардите. Ајо, протоколарни корона стандарди. Нема више корона, гота. Завршуваме со неја. Ето така. Може да малце по малце сме се изступили, ама нема гајле. Ке средиме све. Само на горниот дел, така? Па само на горниот дел, инаку ако го имаме повеќе од чоколадот, оно би требало да прилее преку да од страните, да, ама сега ние така малце. Малце по малце, малце штидиме. Таква е ситуацијата. Не е многу на благо да ле удри, да не биде тешка торта, се е милина торта. Не е тешка. Торта веќе не е тешка, многу е лесна, многу е убава. Лично ќе биде. Чекай, сега ти доста со тоа свеќа, да знам кај си тргнал, стој. Не, не може да ништо човек да направи. Има ли ренде? Имет снемено. Ренде! Имет снемено. Леле, луѓе без ренде. Каква е оваа куќа без ренде? Ето, следниот пат кога гидаш ренде да ви гледаш. Еве како може ренде да си направите. Виш? Гидаш ли како може ренде да се направи? Имавме ренде. Е, па ама има. Каде е ренде тоа? Пошто... Имате ли гости од Охрид? Ако има, некој го има да... земено. Дека ренде ке ни треба, може да е горе во кујна. Но гледам се снаоѓаш добро, а и убаво е да посочиме како може да се снајдат во такви ситуации. Не ли режија така? Многу е битно у животот човек да знае да се снајде. За така све. Така е, така е. Оти джабе ти диплома, ако не можеш да се снајдеш. Ето така, гледа. Чекам која мандарина која е по специфична и поубава, малце да ја украсиме или тортичкава. Леле, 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 што е лично, што е. Многу, многу е ден роденденска, се погоди. Чекам се вака малце јас ќе наредам. Не ве говори за све. Сама прави, сама дува, сама пуни 40, а? Остај малку и за свеките, доста ја накипи. Чекај, да, чекај, чекај да биде убава. Ја бе, шо ми замешаш моја торта? Па твоја, ама вал да нема на мандарина да ставам свеќе. Околу ќе ја наредиме. Колку сакаш да ти наредам? 4? Па 4 за 40. Не се кријат годините, така да... Е, ведички, чекај вака пред да ја стави. Зашо се, а ова вака требаш обратно? Е, шо се напи? Не ми се, не ми е убав. Секогаш мора да се замени. Чисто за сликање, да, иначе... Па гледај колку е најубава, треба да се услика. Јас за тоа да. И си ја нарачавме денеска да ни ја прави, затоа што верувам дека е и вкусна, на, а и убаво изгледаше и на твојот Инстаграм профил. Така што... Чекай, дајте ми да ја видам јас. Леле, да. Види колку е лична. Милина. Милина торта, убаво име се и смисли. Режија, ајде, пуштете се ја состојки, ајде. Да ги видиме со стојките, имаме со стојките или немаме со стојките. Ете, ете, милина торта. Две банани, добро, добро, чоколад, одлично. Точни ли се со стојките? И 4 свеќи. Не, добро. Затоа реков, без свеќите да ја имаме како таква. Еве, одлично. Стварно се плашев дека може нема да успее, бо ја брзав. Не, ама е добро. Добро. И па може и една. Ајде, бре, сега 4. 4 ке ставиме. Рековме, оваа куќа не се штеди. Леле. Леле! Така, 4 и јас 0 ќе држам. Ќе палиме се овакво? Да. Ќе ми пеете? И па Ивана, ела Ивана, кај Ивана? Ивана! Не бива така. Шо, дојди? Дојди да пееме. Ајде, така. Чекам, ако нека погорат, нека се распалат и очекувам и едно изненадување музичко од режија, нели? Ајде да чекам. На 3-4? Или чекаме или како? Не на 3-4. На може сега, која ќе ми кажат тогаш. 3-4 нема у режија. Кога ми речат може, значи може. Ти честитавме кога дојде, ама ова се официјално. Да, благодарам. Салинички, Елава Средина. А, да, Елава Средина. Според Бонтон Мазо. Среде. Да. Среде со обав низо го не. Не беше таа? Слушај. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Кај ти е? Стел ми стигла? Ајде, брзо, брзо. Кога више, нека биде со сите... Да, нека биде со сите салтанати. Чекај, ајде да слушаме. Реже повтори. Happy birthday to you.
Сакав ви да презентирам како е дојдена во телевизија. Happy birthday to you. Фала ви, дечки. Фала ви. Желба да замислам, желба. Да, телевизиска желба, една да се замислиш, ајде. Ајде да видиме дали ќе се исполни. Ако се исполни, таму сакам да седам. Да, и само замисли. Како гостинка. Само замисли си, ајде. Ајде. Браво. Фала ми. Фала ми, најмногу. Сега останува уште и да пробам оваа вкусна торта Милина. Чекај, ќе ти дадам убав нож. Давај убав нож. Фала ми, дечки. Малце се стресов, стварно ми кажемо. Ножот е поголем од тортата. Ако е... Тоа е така за доем. Сега, значи, ако случайно малце... Море, такви најде чинјучиња? Да. Добро. Добри се тамански се. Сега прво на гледачите ќе им испрезентирам. Погледнете како убаво изгледа, каде не знам, ќе фати некоја. Е, гледайте. А? Е, ова е стварно Милина, да. Брза, лесна, едноставна, со толку многу малку состојки. Одлично, можете да си ја направите, значи сега и запуснете. Денови, дури еве за вакво славје. Ето така, засипува по едно мандаринче. И да, така. Браво. Ја за мене, па најголемото сум го изгледа. Првото твоје нека си биде, да. Повели. Повели. А, чекај, јас, да. Еве ми го ова ложичето, да си го засладиме денот. Фала ви многу, дички. Земете милушка. Е, вака се каде отвртам, вака. Еве, вака да се гледува. Поубаво, бре. Знаеш дека на телевизија изгледам многу поубаво него дома? Секогаш на телевизија изгледа поубаво. А може и телевизија додава по некоја состојка. Да, бе, по некоја кинар. Па, нормално дека ќе изгледа на толку рефлектори, светло и така натаму. Ајде, прим, Милинава, да пробаме. Ајде, да видиме дали е оваа Милина. Одлично. Милинчо. И со блажина, и со вкус, и со сеја. Снежан, успе си. Среќен роден уште еднаш. Фала ти за одвоеното време, затоа што се одзваш на нашите покани и ни правиш убави рецепти. Верувам, пробајте, навистина препорака од нас. Одлично ви е тортата. И се гледаме наскоро. Нема што да должиме. Можда ќе засолам нешто во 4. Е, засолам ветина колешката за една единна замерка е нешто соленко. Да и солце мало, до згорање се. Соленко, да, ова ти го посочи дека во топеното чоколадо на кое што нели е горчливо. Да, и подминатите рецепти стимаше нешто. Да си ставите сол за да не ви биде горко. И делува, не знам како, но делува.